Демократската партија на албанците се сретна со жители на Куманово. На собирот председателот на партијата Мендух Тачи го обвини лидерот на Дуј Али Ахмети дека на народот му донел само насилство, крв и затвори и дека ниту едно добро не виделе албанците од Дуј. Гласете за кого било, само за Дуј во никаков случај да не гласате. Али Ахмети на овој народ му донесе само насилство, крв, гробови и затвори. Ниту едно добро не видува албанците од Дуј. Председателот на ДП исто така вети дека преку законите за амнестија што ќе ги донесат, ќе ги ослободат од затвор сите, како што рече тој, осуденици од монтираните политички случаи. Закон за амнестија, аболицијата на политичките затвореници обвинети во монтирани политички процеси. Ние имаме информација дека овие случаи се политизирани. Дива Населба, Монструм и Сопот. Од ДП изјавија дека во текот на изборната кампања ќе имаат средби со граѓаните, со кандидатите за пратеници, а предизборниот карван на ДП вечерва ќе биде во Гостиварски Добридол.